Почитуван председателе, почитувана председателка, почитувана јавност, денес наместо за достигнувања и фалби ќе прочитам неколку наслови. Се откупува телото на уште една жена поврзано со потенцијален серијски убиец, претходната кај која е утврдена насилна смрт, имала пријавено дека сторителот ја следи. Мајка и дете загинаа по пат од зграда, соседите велат дека постојано трпела насилство кое било пријавувано. Жена претепана од сопругот, 23 годишна девојка следана од поранешниот партнер. Рамајана, Ивана, Росица, Марија. До кога ќе читаме наслови? Која треба да биде следна? Дали сите треба да умреме за да проработат институциите? Дали треба уште едно име да стане хаштаг, уште едно дете да остане без мајка или родители без кирка, за институциите да сватат дека молкот навистина убива. Пријави за семејно насилство, закани, но од другата страна институционален молк. Додека ние овде во собранието постојано говориме за стратегии, достигнувања и родова еднаквост на хартија, жените не умираат во реалноста. И собранието нема право да молчи повеќе. Собранието има еднаква одговорност. Законот за електронска нараквица за следење на сторителите на насилство беше еднаш отфрлен во оваа собраниска сала, без дебата, но од тогаш бројме само имиња на жртви. Устите ни се полни со поддршка за жените, но поддршката беше отсутна кога требаше да обезбедиме конкретен механизам за заштита и превенција. Каде е парламентарниот надзор за институциите што молчала? И затоа денес не зборувам за јазот во платите, за недоволната застапеност на жените во политиката, за секојдневните предизвици кои верувајте дека ги има многу, туку денес зборувам за живот и смрт. Колку жени уби системот со своето молчање? Колку пријави останале и уште колку се наоѓаат некаде во фиоките? И ова не се семејни работи, како што сакаат да кажат некои во општеството, туку е државна одговорност. 8 март повеќе не е ден за цвеќе, туку е ден за вистината, а вистината е дека државата потврли. И ако не сакаме следниот 8 март, повторно да го бележиме со читање на имиња на жртви и наслови, мора веднаш да се превземат конкретни мерки и да се казнат одговорните за пропустите. Доста од декларации и празни соопштенија. Секој одложување и непревземање конкретна активност може да значи уште едно име и тогаш нема да биде доволно само да изразуваме жалење и шок. Прашањето повеќе не е дали сме за правата на жените, туку дали им обезбедуваме безбеден живот и колку ги штитиме нивните права. Обврсканија да покажеме дека системот може да штити. Спротивно, историјата нема да не памети по убавите говори и честитките за 8 март, туку по тишината додека жените надвор умираа. Ви благодарам.